Интересен, возбудлив и до крај неизвесен натпревар одиграа Стибо и Мал Ајакс во комшиското дерби на Првата футсал лига на Македонија. На крајот поуспешен беше тимот на Стибо, кој како домаќин славеше победа изразена со резултат 4 спрема 3. Ова беше трета победа во досегашните три кола на Стибо и сега заедно со екипата на Шкупи се на чело на табелата со по девет освоени бодови. Еве ги комплетните резултати од третото првенствено коло. Астибо Мал Ајакс 4 спрема 3, Шкупи СЕ Универзитет 5 спрема 0, Железарец Јувентус 4 спрема 0 и Велес Кратово 7 спрема 3. Слободен беше тимот на Цико. Натпреварите од четвртото коло ќе се одиграат во сабота, 14 октомври, а во Штип ќе има нов дерби натпревар. Екипата на Стибо во директен дуел ќе се обиде да го земе скалпот на минатогодишниот шампион и учесник во Лигата на Европа, тимот на Шкупи од Скопје. Натпреварот во мал фудбал Астибо Шкупи ќе се одигра во спортската сала на Основното училиште Тоше Арсов со почеток во 16 часот.